Претставници на велешките компании седнаа на иста маса со претставниците на Здружението за заштита при работа и Сојузот на синдикати на Македонија. Се одржа состанок кој е во рамки на проект што има за цел да го зголеми нивото на заштита на работниците. Надлежните сметаат дека преку зајакнување на партнерството помеѓу граѓанските организации и државните институции ќе се влијае во делот на остварување безбедна и здрава работна средина. И во делот на спроведување на еден проевропски тип на синдикализам го обезбедивме и нашиот претседател на синдикат да може да врши анализа и контрола на работните места најмалку два пати годишно и доколку утврди дека не постојат услови за безбедни здравје и при работа, во тој случај може дури и да го запре процесот на производство. Исто така со најновите измени се обезбедува секој записник кој го прави инспекторатот на трудот или инспекторатот за безбедност и здравје при работа, да не може да биде затворен доколку претходно исто така не биде информиран или потпишан и од страна на претседателот на синдикалната организација. Во изминатите неколку години, според претседателот на ССМ, направени се голем број промени во Законот за безбедност и здравје при работа, што придонесе за значително олеснување на условите на работниците. Митревски вели дека анализите говорат дека е намален бројот на повреди при работа кај работници. Според него, расте свеста кај работодавачите да се обезбедат услови за безбедност на работното место. Македонските работници, посебно од 2010-та, со постојаните промени кои ги правиме во Законот за безбедност и здравје при работа, можам да кажам дека се подобрува таа клима, атмосфера, се подобрува свесноста, а и самиот факт што се намалува и бројот на повредите, ако го направиме разлика помеѓу претходните години и сега, и фактот што се намалуваат дури и тие смртни последици, доволно зборува дека свесноста за потребата од безбедност и здравје при работа е сѐ поголема и казните кои исто така се присутни, оваа санкциона политика која ја водиме во делот на неспроведувањето на тие мерки, сигурно дека ќе делува превентивно и понатаму да се подобрува оваа состојба. Денешниот состанок во рамки на проектот кој го спроведува ССМ и Здружението за заштита при работа е еден од 10-те состаноци што ќе се одржат во период од 15 месеци во неколку градови во земјава. По ова ќе следува анализа за тоа колку компаниите ја применуваат законската регулатива.